Добро вечер во Топ Тема. Граѓаните разочарани од недобивањето датум за почеток на преговори со Европската Унија сега се соочуваат со најдолгата изборна кампања од било кога, која веројатно ќе трае 6 месеци. Во партиските машинери се веќе пуштени на најако, а во таа реторика која слушаме веќе препознаваме многу манипулации, па и лаки. Дали популизмот ќе биде главната карта на политичките актери во овие избори? Вечерва за се во ова дебатираме со Снежана Трпевска, истражувач од Институтот РЕСИС. И моите колеги, Катерина Синадиновска, која е председател на Советот за етика, Джелал Незири и Гоце Михайловски. Добро вечер на сите и добре дојдовте во Топ Тема. За вовет, пред да почнеме со дебатата, ќе се подсетиме на едни, може би, највпечатливи моменти на средбите со граѓаните, на политичките лидери, како што тие ги нарекуваат, иако сето тоа наликува на една изборна кампања во полн ек. Ќе успееме, кога нема да одиме во крајноста на антиквизацијата, но истовремено нема да одиме во крајноста и на севернизацијата, туку ќе одиме право во срце и ќе го промовираме македонизмот, македонизмот кој што ќе биде основна алка, кој што ќе ги обединува сите граѓани на Македонија, без разлика на нивната етика. Како ќе успееме со македонизмот? Ќе успееме така што ќе вратиме правната држава. Држава во која што ќе владее правото, каде што ќе нема привилегирана каста на луѓе и политичари. Целиот свет ни признава тоа што го работиме. Само Мицковски се радува оти и претседателот Макрон донел ваква одлука. Абе, човек, државата, државата наша е тоа. Само тој среќен целиот исполнет, еве не бидна датума. И што дека не бидна датума? Мисли дека тоа ќе го донесе на власт? Мало сутра. Значи, ако некој сум повредил, навистина се извина. Намерата ми беше да бидам многу природен, многу едноставен. Во секој дневијето на нашите разговори, ја се обратив пред се наши подржувачи тамо и слично, за да испратам порака, дека нема така лесно ние да предадеме власт, заради тоа што некој сакал да предаде власт и повторно 11 години како што ја уништуваше државата, пак да ја уништи. Да, тоа беа делови и она мало сутра на зајав што веќе се повторува и за което и денеска се извини, како што слушнавме, ако некого повреди. Катерина, како вам ви изгледа сева ова и ова реторика што ја слушам и колку е таа разбирлива и ќе ги покрене граѓаните? Знаете како била тако денот се познава по утрото, ова е прилично разочарувачки како сигнал за тоа што можеме да очекуваме. Ако ги слушнавте овие две изјави што вие ги имате пуштено од лидерот на опозицијата и од премиерот, таму не се зборува за ништо конкретно, туку целата таа реторика е во некоја абстрактна фоскула за Виена. Зборуваме за македонизам, за севернизација, за емоција, за чувство, за срце, за се обвинуваат за предавство. По другава страна имаме такви термини како мало сутра и слично. Значи, ние не разговараме за ништо суштински. Нито очекувам дека ќе се разговара за нешто суштински. И тоа би било разочарувачко. Она што треба и што треба ние како граѓани да го очекуваме, да го слушнеме, се конкретни чекори, затоа што историскиот момент во кој што се наоѓа државата, тоа и го бара од лидерите на политичката сцена. Навистина е време да излезат од оваа матрица на некои смешни меѓусебни препукувања и конечно ние како граѓани, согласно тежината на моментот во кој што се наоѓа земјава, да слушнеме некои конкретни идеи за тоа што оваа држава планира да прави, од друга страна да слушнеме конкретни обвинувања не за вакви некои абстрактни ситуации, затоа што тоа е толку надминато и таа риторика навистина не мислам дека поминува, туку конкретно да се насочи критиката и да биде конструктивна таму каде што има простор за такво нешто. Тие добиваат аплаузи на оваа отворена сцена. Знаете како тоа е исто и едниот и другиот исто како лидер на најголемите партии. Исто како со медиумите, неконструктивното новинарство
и неконструктивната политика одат рака под рака. И се разбира дека сензационализмот, дека ваквите фрази кои што се лепат за ува, наидуваат на поддршка од народните маси. Меѓутоа, ви имате должност како лидери и ние како новинари да култивизирате и да подигнете ниво. Джилар, ова ниво е дури на моменти под пристојното. Дали очекувате така да продолжи или... Мислам дека не е само кај нас, тоа е може би некоја, некој светски феномен во таа политичка риторика или препокување помеѓу политичките опоненти. Ако тргнувате и во Соединетите Американски држави, гледате твитовите на председателот Трамп или во Велика Британија, дебатата во, за Брекзит во британскиот парламент, некако се менува и самата риторика и самиот јазик со кој политичарите комуницираат со, со граѓаните. Некако сакаат да бидат поедноставни, по-оригинални. Тоа звучи дека ќе биде уште полошо. Па, сите ако го имитираат Борис Джонсон и Трамп и тоа може би носи, ако тие им се носи гласови, ама фактички не носи содржина, нема суштина во нивните препокување или нема, нема понуди. Значи, да ги секоја партија или политички опонент да ги промовираат нивните понуди и да ги критикуваат понудите на, на опонентите, тоа би било се во ред. Значи, ние гледаме дека од година во година тоа ниво во политичката дебата, во јавниот живот, оди се по-ниско и по-ниско. Ние како новинари секако сме обврзани тоа ниво да го зачуваме и да го воздигнуваме на се, се повисоко, но политичарите не мислат така. Политичарите мислат со логиката на бројките. Значи, колку повеќе гласачи, колку поголем аплауз ќе добиат, колку повеќе ќе мобилизираат во нивните настапи и луѓе. Така што некогаш ми изгледа дека кога се договорени на ваков начин да настапат и самите политички опоненти, Заев и Мицковски, но и останатите, дебатираат или се пропукуваат за тривиални теми, теми кои што не ги засегаат многу и граѓаните. Сега, дали Мицковски ќе се врати на власт или нема да се врати, мене како граѓанин тоа не ме засега. Мене ме засега што ќе правиме после француското вето. Дали во овие балкански процеси кои што се случуваат сме загрозени или не? Дали ќе проложи или ќе стагнира најавениот или промовираниот економски раст? Дали ќе има нови инвестиции или не? Што ќе правиме со ветингот во... Како ќе се развива кога ние практично во полиција, да реформите во судството? Дали ќе има ветинги во образованието? Зашто знаеме дека според извештаите на ПИСА, Македонија е единствената земја која има надолна линија во тие резултати кои што се базирани во оценување на учениците. Значи, тоа се најбитните проблеми што партиите, јас очекувам да се препокуваат помеѓу себе, или да понудат нивни решенија, или да ги критикуваат решенијата кои ги има сегашната власт или опозицијата. Така што ова не е ништо друго, освен популизам. Сите партии гледаме дека сакат да, да го зборуваат она што гласачите сакат да го слушаат. Да, ја во најавата рекордна, како надпревар во популизм. Тоа што е вистински проблема, ние новинарите секој дневно пишуваме и зборуваме за тие проблеми. Михајловски, зошто кампањава почна многу толку рано, практично? Тие велат не е кампања, меѓутоа, уште пред да дознаеме дека немаме датум за преговори, каде што беше насочено цело внимание, тие излегла на терен. Како викаат, кампањата за следните избори почнува веднаш што завршат изборите што веќе се одржале, така што тоа е перманентна кампања, тоа не е ништо ново, што вика Джело, но тоа е секој ново обичаено. Тоа во обичаено секој да се случува и во соседството се случува. Партиите имаат постојана активност. И мислам дека тоа не е толку страшно. Дури ни овие говори, ни ова риторика што гледаме, се согласувам со Джело, значи тоа е обичаено. Не треба воопшто, треба да се едноставно да се привикнеме, да се навикнеме дека тоа е демократијата и дека треба да ги слушаме кој сака да ги слуша, да ги трпиме кој може да ги трпи. Тие се насочени говори пред се за нивната публика. Значи, за нивното членство, тие зборуваат пред нивното членство, за да го мобилизира, за
со оглед на тоа што следи кампања, треба да биде членството мотивирано и да биде убедено дека тие се најсилните и дека тие ќе победат на следните избори. Вие ако не го убедите собственото членство дека ќе победите на следните избори, како очекувате да имате успешна кампања? Така што мислам дека тоа не е голем проблем и едноставно треба да се навикнеме и да го прифатиме. За мене поспорно е зошто воопшто толку доцна ги договори изборите. Мислам дека тука нема наивни во таа приказна, нито едната, нито другата страна. И толку брзо постигнува консензус. Да, кога станува збор за нивни интереси, секогаш брзо постигнува консензус. Да не заборавиме дека лани, пред референдумот, седна во јули во клуб на партеници и за една недела постигна договор за се. За финансирање на партиите, за кампањите, за... Нема никакво проблем. Кога станува збор за нивните интереси, нема проблем. Кога станува збор за државен ревизор, не може една година да се договорат. Ако интересот сега според вас и на едните, на сите практично. Предпоставувам дека на никого не му одговараше да има брзи избори. Опозицијата нели инсистираше да има избори веднаш. Исто Заев излезе на пресконференција рече дека ние сме за брзи избори, ама очигледно ниту на едните, ниту на другите не им одговараше веднаш да има избори, веројатно им треба повеќе време за подготовки, веројатно калкулираат со времето, предпоставуваат дека доколку изборите се напроведат, ќе имаат нешто повеќе. Предпоставувам дека СДСМ и Заев очекува членство во НАТО, тоа да го валоризира. Држеше тезата на председателот кој рече дека треба да се очекува да завршат сите ратификации. Тоа е смешно, никој не гарантира ни дека во април ние ќе имаме ратификувани. Без собрание, нели на крај треба и ние да донесеме закон за одбрана и да се заокружи тој процес. Да, но денеска го знаме дека собранието ако треба ќе се свика да. А зошто па на државата би одговарале избори? Одма. Ако на партиите не им одговараат, зошто мислите дека требало да има брзи избори? Зошто Македонија би профитирала од брзи избори? Ако е прашање упатил да одговорам. Разговарам. Да, ја мислам дека немаше друго решение, дека навистина после тој исход на самитот во Брисел едноставно мора да се помине уште. Дека е најдоброто нешто и дека најпотребното нешто дека избори. Луѓе избори мора да има секако. Луѓе избори ќе имаше во октомври следната година. Дали ќе бидат октомври година или декември? Да, но иве мај даден како уште една шанса може би ќе биде ставено пак прошу. Ма не зависи ништо од што може на тој план да загрозат изборите. Значи нема потребани реформи. Ако не зависи од членството во Европска унија, тогаш малку е деликатна темата колку изборите и одговорноста дома би била решение за нешто што не зависи само од нас. Мене, ако ме прашате, дури требаше да има избори уште лани. Со референдумот, после референдумот или заедно со председателските. Премногу работи ни се случија. Тоа може би повеќе да држи. Преспанскиот договор. Значи, премногу работи ни се случија и се уште ние го немаме слушнато гласот на народот. Ја не знам зошто е тоа спорно. Во нормална држава, тоа е демократска постапка која трае 2 месеци преку сила и никому ништо продолжи, државата си продолжува понатаму да се функционира. Сега... Е, сега кај нас тоа што е стрес за цело општество, тоа е до нашата демократска зрелост. Снежана, Вели Михајловски, ова е мобилизација на членството, значи целта е членството. Дали партиските лидери со овие настапи, говори, медиумите не се обврзани да ги пренесуваат, нели, традиционалните медиуми, бидејќи не е кампања, ние не мораме да ги следиме, меѓутоа се толку присутни на социјалните мрежи и сепак имаме, дури и ние зафаќаме дело од кампањата, како тие ќе ги придобијат со оваква реторика обичните граѓани? Не нивното членство. Па видете, вака, овде се отварат повеќе прашања, не едно. Од една страна, треба да се прашаме дали имаме политичари со кредибилитет, кои она што го говорат пред народот, навистина го мислат, или го говорат со намера да остават впечаток дека говорат вистина. Ми се чини дека луѓето, дека граѓаните многу добро препознаваат кој политичар во каква улога се појавува. Јас не би рекла дека нема политичари со кредибилитет кај нас, кои не аргументираат логично и кај кои од чиј говор не се препознава стремеш кон или желба на вистина да се направат некакви промени. Има и такви личности, нели не би ги извојувала сега овде, но она што доминира во политичкиот говор кај нас, или говорот на најголем дел од политичарите кои сега се втурнуваат во кампања или во обид да го променат мислењето, нели, на потенцијалното гласачко тело, е сепак нешто што ние го квалификуваме како конструирана информација, како манипулација, како сакате,
нецелосна вистина и така натаму. Значи, многу има и спинови политички, обид противникот, нели, на ваков или на онаков начин да се надитри во тој политички говор. Тоа е на големо веќе. Да потсетам дека слободата на политичка дебата е дел на слободата на изразувањето. Значи, грубиот политички говор е дел на политичката дебата и тоа нас не треба да ни изненадува дека во текот на изборната кампања ќе има груб говор. И тоа е најдозволениот, најзаштитениот говор. Но прашање е сега на моралниот кредибилитет на секој поединечен политичар. Нели, дали она што го говори денес е истото што го говорел пред извесно време и уште повеќе, дали она што го прави соодветствува, нели, на тоа што го говори. А, значи, она апатија што ја забележуваме ние сите преку анкетите, преку сите истражувања кај граѓаните, кај гласачкото тело, произлегува токму од таа евидентна разлика на однесување и на оговорење на политичарите и да не се лажеме дека ми се чини не може да го залажат во крајна линија гласачкото тело, ако партијата на која сте припагале до вчера работела вака или се однесувала вака, вие сега се зборувате за борба против корупција. Значи, сте се однесувале на ист начин додека сте биле на глас. Мислам дека тоа луѓето веќе го препознават. И факт е дека полека, но кумулативно се создава една критичка свесност. Значи, од анкетите ние препознаваме едно истражување кое сега ќе биде промовирано, токму поврзано со поимот медиумска писменост, кој во себе една компонента на тој поиме и во мерата во која граѓаните поседуваат критичка свесност за информациите што ги добиваат на традиционален начин или од... Значи вака, ако голем дел од граѓаните кај нас доминантен се уште се информираат од телевизиските вести, јас веднаш да кажам дека скоро исто толку, ако 79 се информираат или 77 од телевизиските вести, околу 70 критички гледаат на она што се пласира во телевизиските вести, не им веруваат на телевизијата. Истовремено, огромен процент сметаат дека голем дел од тие телевизиски вести се политички да речам, насочени и инструирани. Са не издвојува моделни медиуми. Да, генерализирате, да, малко е проблематично генерализирањето секогаш треба. Вие како научни тоа го знаете, да. Не. Сега има телевизија и телевизија, има медиуми и медиуми. Постојат општи перцепции кои граѓаните ги формирале за начинот на кој информираат медиумите, си ги издвојуваат медиумите на кои веруваат. Да, генерализации стигнавме до овде до кај што сме. Дека судството било вакво, не се сите суди такви. Обвинителството било вакво, сите обвинители се такви. Медиумите биле никој не верува. Тоа произлегува, така ќе ви кажам, дозволете да си завршам. Значи, тоа произлегува од долгогодишното политичко манипулирање со медиумите. Значи, не станува збор за сегашна ситуација на одделни медиуми, но јас ви велам, значи, општата перцепција и критички однос на граѓаните кон медиумските содржини е тој. И особено кон политиката. Значи, забележуваме исклучително ниско ниво на мотивираност за било каков облик на политичка партиципација. А колко им веруваат на политичките партии во однос на медиумите? Имате такви сознания? Значи, од ова истражување, ова не е истражување на јавно мислење за овие прашања, истражување за медиумска писменост, но едно од прашањата се однесуваше на тоа во која мера или колку во минатата година сте учествувале во некој облик на политичка партиципација. Значи, највисокиот процент се однесуваше, 11% од граѓаните се приклучиле доброволно кон некакво самостојно организирање да променат нешто. 11%. Најмал процент покажале иницијатива да се приклучат на некоја политичка партија со цел да променат нешто во општеството. Значи, тие показатели покажуваат дека има огромна апатија, нема верба во тоа дека може да се промени нешто и, верувам, нема доверба во политичарите како носители на промени. Значи, како една генерална констатација. Но друго прашање што се отвара е каде сега се шири таа кампања? Каде се води кампањата? Ако знаеме дека најголем дел од младата популација е оди на социјалните мрежи, не со цел да биде информирана, туку за други цели, за забава, за комуникација со врсници и со други групи, кампањата, гледаме, нели, најава од пред извесно време беше дека ќе се води по социјалните мрежи. И сега прашање е што ќе се шири по социјалните мрежи како информација. Ќе се води по социјалните мрежи. И како мрежи? Тоа што зборуваме се... Да, јас се согласувам дека токму политичкото манипулирање со медиумите,
што пак ќе кажам секаде е во и во демократскиот свет се случува, но сепак има некои црвени линии. Мислам дека освен ова кон зголемување на недовербата кон медиумите придонело и токму ова, тој премин од традиционалните медиуми во онлайн медиумите. И луѓето што се конзументи на онлайн медиумите, што читаат или гледаат видеа во онлайн медиумите, значи портали, социјални мрежи и така натаму, мислам дека тие се фактички тие се медиумите. Значи ги ставаат во еден кош. Така што не верувам дека баш традиционалните медиуми немаат имаат недоверба или граѓаните гледаат со недоверба кон содржини што ги пласираат. Туку таа перцепција дека сите медиуми, се што се пласира во онлайн сферата е се од производ на медиумите, мислам дека тоа придонело и ќе придонесе за се поголемо детронизирање на довербата на медиумите во целост. Па и веќе ви кажам податоци, например, во нашата практика во Словетот, 70% од вкупно добиените представки се однесуваат на интернет. Да. Просторот и представките и прекршувањата главно се таму. Така да тука јас малку би била повеќе адвокат на медиумите и би ги заштитила од една генерализација, послушувајќи го токму она што Снежана го спомена, тоа е недовербата во политиката како таква, односно претворањето на политиката во крајно неатрактивна професија за луѓе со визија, за луѓе чесни со интегритет и луѓе на кои што зборот им држи пет пари. Односно луѓе кои што тоа што го зборуваат и тоа што го прават има некаква корелација или едно исто. Политиката кај нас низ годините се претвори во срамна професија. Срамота е денес да се занимавате со политика токму поради огромниот криминал, корупција и целиот тој клиентелизам на кој што почиваат нашите партии. Луѓето таму да Снежана не одат за визија, одат за вработување, одат за тендер, одат за врски со власта и така натака. Така што медиумите не можеме да ги гледаме абстрахирано од целата состојба со која што во која што е западнато нашето општество. Да, што но и тие се средство се разбира. И во оваа кампања допрва ќе имаме. Апсолутно, токму тоа претворање на медиумите во алатка или во маша на овие политички бизнис или какви да се центри на моќ кои што ги злоупотребуваат медиумите, нималку наивно од страна на медиумите, не ги абстрахираме од одговорност, меѓутоа велам дека не можеме да ги трнеме настрана од целата ситуација во која што ние сме западнати како една општа апатија и цинизам, ако сакате, и неверување дека може да направи нешто подобро. Тоа е многу опасно. Тоа е опасно ако сакате од страна на медиумите, еве видете го бројот на новинари што се запишуваат на факултетите, затоа што политиката и медиумите секогаш одат рака под рака и секогаш енергијата, желбата за промени во едната сфера ја следи другата. Видете го бројот на новинари, видете го бројот на млади нови политичари, нивниот профил. Видете ги, направете анализа на топ 5 политичари во главните партии, раководните структури, нивните биографии, образование, кои се, од каде се, од кај доаѓаат. Кога од кога почнале да се занимаваат со политика, кои криминални афери ги следат во позадина и така натаму. И ќе видите дека нам она што ни недостасува е поврзано во новинарството, во академската сфера и во политиката како споредна дали, ситуација. Да, може да. Дали Михајловски мислите дека е тренд ваквата кампања како што вели Джелалова, паѓање на нивото на риториката во кампањите и на политичарите. Катерина зборува дека нивниот кредибилитет и Снежана е на најниско можно ниво недоверба, апатија, а се одлучуваат на ваква кампања. Дури слушнавме и лични навреди и етикетирање во дебатни емисии, во соочување. Одат, како до сега не се случувало тоа, и на лични, семејни и секакви вмешување. Тоа е се до нивото на демократската зрелост и политичката култура. Сега, ние сме тука Балкан Ориент, има секогаш повеќе емоции од рационалност. Тоа не може да избегнат политичарите тоа. Гледате, ги понесува атмосферата веднаш и зборува тоа што зборува. Но пак ја ќе речем, тоа мене воопшто нит ме скандализира, нит ми е нешто проблем. Па видете вие во британскиот парламент, па тоа на што личи, тоа е битар од пазар, тоа кога ќе почнем да се расправате, значи, да се карат. Добри сме, па, не, мене тоа воопшто не ми е проблем, сакам да речем. Така мислат дека освојуваат гласачи, во ред нека терат. Ако мислат дека така ќе добијат власт, едните и другите нека терат. Ќе видиме на изборите дали ќе биде тоа така. Има, морам да те прекинам кратко, се случи во редакција да слушаме говор од еден
политичките лидери и да се двоумиме дали е тоа достојно да го пуштиме во етер или не. Ако вака продолжи кампањата, што ќе правиме? Тука мора да имаме одговорноста на медиумите предвид. Затоа што знаете како е, како имате гостен во студио кој што експлицитно говори со јазик на омраза, и вие него прекинувате. Јас мислам дека кога зборуваме за тоа дека политичарите мора да бидат одговорни во култивизација на јавниот наратив, мора и ние како медиуми да бидеме. А член 15 на Кодексот за новинари вели дека ќе негуваме култура на говор и комуникацијата со јавноста ќе биде примерна. Да. А кога во интернет станува просторот за комерцијални медиуми, ако не го објавиме ние, ќе го објават другите. Имаше истражување, да, дека на интернет тоа ќе. Имаше истражување на едни дански колеги кои што се занимаваат со нешто што се вика конструктивно новинарство, и ше многу интересен проект скандинавски. Се уште не е допрен дури ни до Европа, камоли на Балканот, и тие велат дека правеле некои истражување во кампањата во Соединетите Американски држави, бесплатна покриеност медиумска. Хилари добила отприлика околу 700 милиони долари, а Трамп имал милиарда и 700 милиони. Значи, да, интересен е тој јазик, медиумите се лепат на таквиот говор и го презентираат, и тој е круг, магипсан круг. Политичарите нема да излезат од тој круг. Не им одговара едноставно, значи тие сакаат да се присутни. Ние сме тие кои што треба да го прекинеме тој круг. Јас тука мислам дека нашата одговорност на тие дебати, дали треба нешто да се покрие или не, да речеме како новинари, ова не доликува. И ние ова нема да го следиме. Не, но видате, има разлика, значи има разлика дали станува збор на вистина за говорно мразе или станува збор за груп политички говори, да, напади. Значи не може и медиумот да го цензурира политичарот кога тој има право да води слободно политичка дебата, но медиумот има право да го оспори говорот на политичарот кога е говор на омраза, кога е екстремен говор. Значи да го доведе во прашање, да го искритикува. Во крајна линија само може да одлучи нели нешто да не пушти, но пак е должен да информира дека некој политичар настапил на тој начин. Така да. Да, да предупреди едноставно. Да предупреди, да. Точно, значи, кога имаме, затоа што не имаме сериозни од политички лидери, од портпароли, од шовинизам, дискриминација по било каква основа. Во такви случаи, мислам дека должноста на новинарот да не биде само гласило или медиум преку кој што таа порака ќе се пренеса, стапува на сцена. И дека вие сте должни да потенцирате дека ова е непримерен говор и комуникација со јавноста. Да, очигледно не очекува кампања во која ќе имаме многу работа на тоа поле. Како граѓаните да се справат со манипулациите, лаги? Да. Многу често се користат полувистини. Да. Сега, да. Гоце би рекол да, и тоа е очекувано кампања, меѓутоа граѓаните се целото. Видете сега, значи, бидејќи целото обкружување е изменето, медиумите не се единствен извор, дури речи се не се ни главен извор, особено за помладите генерации. Значи, телевизијата е примерен извор за повозрасните, но за помладите постовите на пријателите на социјалните мрежи. Значи, еве. Е сега, прашањето... Помладите формираат за помладите, значи, 53% од популацијата на возраст од 16 до 29 години примарен извори се постовите на пријателите на социјалните мрежи за домашните настани. Значи, ние сега зборуваме за друго обкружување во кое доминантен медиум се социјалните мрежи. Нели, не се уредувачки обликуван медиум, као традиционалните медиуми, но од таму се шири информацијата. Сега тоа е проблемот. Или дезинформација. Преплавени или дезинформација. Значи, истражувањата покажуваат. Значи, моќта на социјалните мрежи е огромна пред се поради тоа што секој поединец се ја шири информацијата. Значи, се мултиплицира ширењето. Од друга страна, некои истражувања покажуваат дека колку луѓето се поизложени на невистините или лажни информации, толку повеќе им веруваат. Замислете. Зошто? Затоа што таму се шират и легитимни, и кредибилни, и лажни информации, и тешко е да се разликуваат. Малку се истражуваат овие феномени, дури сега се истражуваат. Има едно поново истражување во Америка спроведувано, се однесува на поимот епистемологија на сведоштвата, значи станува збор за тоа
како луѓето успеваат да распознаат што е вистина од сите тие сведоштва или информации што секој ги споделува постојано на социјалните мрежи. И генерално 4 критериуми се битни за тоа како ние одлучуваме дали една информација е веродостојна. Прв критериум, кој е авторот на информацијата, дали е тој кредибилен извор, и по правило кога е традиционален медиум се смета дека е покредибилен, кога е уредувачки обликувана, изфилтрирана, проверена содржина, нели новинарството има правила на информирање за да се допоменен из редакција како филтер, уредништво, значи, и слично. Авторот, второ, колку има дополнителни други сведоштва, други информации релевантни кои може да ја потврдат веста. Трето, каква е логичката структура на таа информација, значи колку има аргументација во неа. Но имаме лажни вести, например, кои се совршено напишани професионално, начинот на кој е обичен контакт. Ама сега... Тоа, знаеш, Жане, ние ги ставаме во ситуација така, читателите или публиката, да читаат нешто, па потоа да проверуваат тие дали тоа е вистина. Да завршат нашата работа. Да. Тоа што новинарите предзбора, факт-чекинг. Новинарите пред да објават некоја информација од традиционалните медиуми зборувам, и неколкуте од онлайн медиумите да не ги генерализираме, сите се многу квалитетни. Значи, пред да се објави информацијата, ние проверуваме дали е вистина. И сега, дали некој медиум е провладен или проопозицијски или не знам про кој. Секаде во светот има уредувачки политики, држат до некои дини, може би идеологии, промовираат некои вредности. Но сепак, тоа што се пласира од традиционалните медиуми и делот онлайн медиумите, кои се сериозни според мене, се проверувани информации. Ние, што треба да направим? Јас сум поборник уште пред 4 години, кога се отвори дебатата дали треба регулација, саморегулација. Ние ни треба поистакната саморегулација кај нас. Да се одвојат веб страните, блогерите, не знам што, од тоа што се професионални медиуми. Во онлайн сферата, во интернет сферата. Тоа може да го правиме сега, тоа, да. Во моменто... Но, извинете, да, но овде не станува сега збор за тоа. Станува збор што информациите се шират на социјалните мрежи. Таму се надпреварува традиционалниот медиум, профилот на традиционалниот медиум се надпреварува со мноштво други извори на информации. Да, но кога ќе им даредам да знаење дека ова е листата кај нас на медиуми кои што се релевантни и треба да им се верува, а овие се другите, вие не можете во демократија. Да, сакам да кажам дека каналите на комуникација во денешно време, технологијата е таму каде што е, не можеме ние ништо против тоа, цел свет не може ништо против тоа, како со Твитер, со Фейсбук или со Инстаграм може човек да се справи, не може да се справи, ама можеме да се справиме со другите работи. Еве цела вечер ние тука зборуваме и сигурно е конфузија на кај гледачите, медиуми, а зборуваме. Кога зборуваме за медиуми, зборуваме и за телевизии, и за вестници, и за портали, и за блогови, и за Фейсбук, за се зборуваме. Ама чекајте луѓе, значи кај нас, значи Катерина доаѓа од организација која се противеше порталите да бидат регулирани. Не знам, сега може би го промениле ставот. Ама ЗНМ и СЕМ беа против порталите да се регулираат. А регулацијата ни треба за да има одговорност. Ако јас, што вика професорката, се подпишувам после секои вести или на секој прилог што сум го направил, така треба да се одговара секој што ќе објави некакви информации. Ние имаме во денешно време портали пишуваат што сакаат. Ќе поднесеш тужба до СЕМ, еве како Канал 5 што поднел против проверка на факти, одбиена е жалбата зашто не биле портал, зашто не биле медиум, биле блог, така оценили во СЕМ. Нема врска. Ќе поднесеш тужба на суд, ти викаат тие не се медиум. Законот не ги препознава како медиуми. Точно во последната година во скопските судови, значи точно е дека 30 години во оваа држава не се знаеше кој сте, кој ждее во интернет сферата, меѓутоа сега не е точно. ЗНМ организираше многобројни работилници со обвинителите и со судиите, каде што јасно беше посочено. Сакам да кажам дека во онлайн сферата не е точно дека не постојат законски решенија и регулација. Постојат закон за клевета и закон за навреда, каде што се уште функционираат и добро функционираат,
како механизми. Постои закон за заштита на авторски права. Постои закон за говор. Како функционира на суд него признава да човек може се жал. 4 судски пресуди има веќе, проверете ме молам, во последните 4 месеци има 4 судски пресуди првпат почнуваат да се признаваат. На добра воља на судијата. Нема регулација, нема закон. Во законот за медиуми порталите не се внесени. Воопшто не треба да бидат порталите внесени. Кажете ми една држава во Европа, една држава во Европа, ама како тоа што ги спомнуваме дека се медиуми, тоа што кажеме дека тоа не се медиуми, не е готово. Точно, значи момент. Може ако дозволите да ви објаснам затоа што очигледно за само регулацијата ниту вие ниту вашата медиумска куќа сте информирани докрај затоа што не учествувате во тие процеси. Значи, законот за медиуми си е друга работа. Постоечките законски решенија нудат соодветни механизми. Тоа што судството или обвинителството не функционира, не функционира дека 70% од претставките ти се за порталите. Зошто е тоа така? Току така, затоа што најмногу претставки и најмногу проблеми со прекршување на стандардите се случуваат во таа сфера. Што правиме ние сега? Тоа што Дјелал го спомена. Токму листа на кредибилни. Ние не правиме црна листа на портали кои што не почитуваат стандарди. Току правиме така наречена бела листа. Не, бела листа. Ние велиме. Ова се нашите членки кои што поддржуваат базични критериуми. Импресум, лик кој што утре можете да го тужите Гоце на суд. Лик, значи име и презиме. Добро, тој портал портали, може да има, нема да видат на вашата листа. Тоа нема да видат портали. Пак ќе продолжат да шират вести. Ве молам, влегувате во збор, бидете малку демократичен, знам дека пуно го спаќате политичката значи, дебата. Листа ке меѓутоа во мојот светоглед политичката дебата имам едно друго ниво. Значи, во таа листа, луѓето, тоест медиумите кои што се дел од таа листа, се оние за кои што ние како совет велиме дека да, ова се наши членки ги гарантираат основните критериуми ги почитуваат. Ние мора да се доведеме, не можете да престанат да постојат. Тоа не е можно во ниту една демократија. Тие ќе постојат и понатаму, меѓутоа наша цел е да ги дефакторизираме. Значи граѓаните ќе знаат, политичарите ние како фела дека кога нешто доаѓа. И рекламерите ќе знаат. Рекламерите да, затоа што стопанската комора е партнер во овој процес првпат во целиот регион, мислам тоа се случува. Стопанската комора, агрегаторот, тај МК. Facebook. Е партнер во тој процес. Значи, тука е чекор кој што сега почнува да се прави. Ние ќе ги дефакторизираме. Кога нешто ќе биде објавено од медиум, човек, портал, од медиум без импресум, од медиум кој што не почитува никаков стандард, користи говор на омраза и така натаму, нема транспарентно собственништво, не се знае која фирма е таа, нема импресум и уредниците немаат биографии. Ние ќе речеме, молам, кој сте вие? Вие не сте медиум, не реагирам на вашите објави. Политичарите нема да даваат интервјуа таму. Вие не реагирате, граѓаните значи, реагираат. Нема ни граѓаните ќе знаат на кого да ве. Свет. Не е точно Гоце, значи мора да бидете малку да имате идеали и да се борите за тоа во кое што верувате. Значи не можете медиумите да ги сведете на гол бизнес и не можете медиумите и процесите на промени да ги сведете на од денес за утра. Јас зборувам за нешто што оди рака подолга. Јас зборувам за регулација. Ти зборуваш за само регулација, а само регулацијата е промаршен проект во Македонија. Сега ти не сакаш тоа да го признаеш што си дел од тоа тело. Еден да ми кажеш еден пример на земја европска каде што регулацијата е спроведена и дава резултати. Значи кажете ми една европска земја. Добро, да, јас би го прашала Гуце за каква регулација се и каква, и да, и кој е тој кој што треба правилата на игра? Владата, затоа што оваа влада во ред. На онлайн медиумите. Сите што се засегнати страни, не велам владата и владата како и да изгледа таа регулација? Има регулација се да се знае, да се регистрираш, да се легитимираш пред јавноста и пред државата. А што зборуваме ние? Па вие не зборувате тоа, вие кате вие че сте направиле листа. И што со таа листа? Затоа што ние сме фелата. Еве, ќе отворам портал и нема да почитувам вашата листа. Што? На Facebook ќе ги шируваат моите објави. А вие сакате како ние граѓаните ќе ги заштитиме од тие објави на Facebook? Како ќе го кинете Facebook? Кина ќе станаме? Значи, Пекинг? Така, не. Вие зборувате за портали за рекламирање, па тие портали видите колку реклами има, тие имаат повеќе реклами него што имаат нормалните портали, што имаат редакција, што имаат работа. Токму така, затоа што фирмите се соочуваат од рекет, до фирмите се соочуваат со сериозен проблем со таквите портали. Затоа стопанската комора излезе како партнер, затоа што на нив им одговара. Кога вие како фела ќе посочите кои се оние прекршители на стандардите, многу полесно ќе биде понатаму. Мислам дека овој чекор си го должиме ние, да си го дадеме пред да речеме да отидеме кај која била влада и да речеме дајте сега регулација. Не, тоа е добра иницијатива, нема дилема Гоце. Секогаш е подобра само регулацијата отколку претерана државна регулација. И секаде е трендот во светот, особено онлайн сферата да биде предмет на саморегулација, никако на законска регулација. Што помалку закони, толку подобро, бидејќи тоа би водело постепено кон ограничување на слободата на изразувањето и тоа е во интерес на новинарството во тие медиуми. Се разбира основни услови за водење на бизнис треба да бидат предмет на закон ако мислите на тој тип на регулација.
А другите аспекти на тоа што какви содржини и објавуваат тие портали, како што рече Катерина, се предмет на другите закони и таа е лажна дилема. И јас околу тоа не би се многу, не би водела овде дебата. Значи, проблемот што нас треба сите да не загрижува е тоа што рече ти, Гоце, како граѓаните, не ние како ќе ги заштитиме. Значи, како граѓаните можат да се справат? И со, да, со лажни со, вести. Со... Тука би ве прашала, ебе, ако белата листа на медиуми, да, како што ја нарековме, значи медиуми кои, на кои може да им се верува, кои се кредибилни и која ќе биде веројатно промовирана. Што со оние медиуми онлайн кои на пример еве имаме некои сигнали, немаме докази дека се финансирани од надвор, да објавуваат лажни вести, дури ако добиваат толку финанси, знаете дека преку социјалните мрежи може да влијаат и на исход на избори. Видите, што да ви кажам, Белкин има финансиска полиција, ова држава, не постои за перење пари. Па не сме ги слушнале одамна. Во денешно време, на таков проток на информации, вие не можете да ги заштитите граѓаните со некакви надворешни мерки, со закони, со не знам што. Мора долгорочно да се работи на развивање, на критичко разбирање, критичка свесност. А тоа е можно само ако во образованието, значи во програмите образовни, се осмислат такви курикулуми кои ќе помогнат на идните генерации што поголема критичка свесност да имаат за сите видови содржини што ги примаат, не само за медиумите и за порталите. Значи, критичкото размислување е решение за се, јас да ја разпознам лагата, нели, од вистината, ама тоа вие не го среќавате само во медиумските содржини, вие со тоа се среќавате во секојдневниот живот. Некој човек лице в лице комуникација може ке ве лаже, а вие ако сте, ако немате доволно критичка моги за размислување, ќе поверувате. Добро, ова е долгорочна, значи, некоја долгорочна, стратегија, ама тоа на која е сите била дека работа, тоа е поимот медиумска писменост. Тоа значи, медиумското описменување покрај функционалната писменост, нели, да знаеш овај во денешно време, во дигитално време, таа подразбира да знаеш да ги користиш и дигиталните медиуми, да работиш со нив и се, и да си писмен, подразбира да знаеш да ги препознаеш критички содржините, структурата на содржината, начинот на кој да ја провериш веродостојноста на информацијата. Значи, општ е проблемот. Наше ова истражување покажува. Значи, ги прашавме испитаниците какви стратегии на однесување применуваат која ќе забележат дека медиумите различно информираат за исти настани. И замислете, само 20% самостојно нешто истражуваат да најдат друг релевантен извор. Најголем дел разговараат со пријатели. Значи, преку разговорите луѓето се обидуваат да дознаат што се случува, каде е вистината, бидејќи сите се изложени на парченца информации. И а нам колко тоа во денешно време имате време да ги тоа е проверувате? Значи, тоа е на вистина. А вие, новинарите, имате на вистина многу сериозна, многу поголема и поодговорна улога во овакво време. Гоце, како, еве, ти би предложил да се регулира, еве, не само регулација, регулација на што. Да, јас такам да го слушам на концептот. На што мислиш? Како ја мислам секој што мисли да отвара медиум, па дури тоа да било електронска публикација, како и да се нарекува тоа, да си има отворена фирма, да си има отворено, да се знае, да се легитимира кој е човекот, жиро сметка да има. Тоа што не го тие земат, тие перат пари, тие земат кеш пари. Мислите некој има фирма од нив? Дека се финансира легално, дека плаќа данок на можел да води бизнес ако не е регистриран како трговец. Па не се, агенцијата за аудиовизуелни медиуми ќе ви даде податоци дека во телевизиите кои што се законски обврзани да имаат даден број на вработени фигурираат лажни бројки. Агенцијата исто така сима, може да ви даде. Се провери, така е, сима. Сакам да ви кажам дека во ова има регулација некаква. Се дали се спроведува или не, тоа друго прашање. Има регулација. Значи во држава во која што постоечките закони не се имплементираат. Сега, каде го прави тоа што мене ми забележуваш? Ви инсистирате, не ми дозволи да се искажам, а сакаше да услушне договор. Сакам да речам, ние не сакаме да си признаеме дека концептот на саморегулација кај нас е тотално промршување. Јас имам една теорија зашто е тоа така. Не знам дали имам време тука да ја... Имаме едно тело кое е формирано на еден чуден начин како е формирано и кој се партиципира во тоа тело и на кои принципи тоа функционира. Тоа е веројатно тема која треба да си ја разговараме. Канал 5 години беше дел од тоа тело. Да, не е поради начинот на кој функционира тоа тело. Не е заради други ситуации. Не функционира како што треба, затоа имаме проблем. Добро, ама тоа е тема на нашата дебата. Не е тема на оваа дебата.
Прашањето беше, тоа, што би било регулација? Да си има фирма, да си има уредник, да си има подпис на текст, ако не, државата има начин како да се справи со тие и портали. Немој да ми кажете дека нема. Па има и сега. Има. Не, сега нема регулација, за тоа не може. Не мислам. Да. Не, значи, вие сте постоечки закони. Вие сте потпуно има, или неинформирани, или навистина не знам што да кажам. Не ми се верува новинарова да го зборува, да. Затоа што навистина крајна неинформираност. Прво, постоечките закони никого не спречуваат државата најмалку да интервенира таму каде што има перење пари, таму каде што има стомнителен прилив на пари од странство, таму каде што има клевета и навреда. Вие како физичко лице, не како медиум и како гоце, доколку навредите некого, должен сте имате, тоест тој човек има право да ве тужи. Само регулацијата не го исклучува судот, како инстанца. Да, тука морам да ве прекинам, да. Околу регулацијата има и на поглобално ниво, дури и кај финансирањето, оние што работат на феноменот на лажните вести и она што имаше влијание во изборите во Соединетите Американски држави, па и во европските Брекзит. На Кембридж аналитика, се соочија на ниво на УНЕСКО, има една голема во моментов се одвиваат активности и тие заклучиле дека дури и финансирањето не е проблем за оние што креираат лажни вести, дури и се вклопуваат во законите на постоечките држави, така да и таа регулација нас, не би била изгледна. Тука ќе мора да направиме една куса пауза за реклами и се враќаме на дебатот. Гледате Топ Тема, се враќаме на дебатата, од таму кај што почнавме, од кампањите кои неофицијално почна, иако официјалниот почеток е многу далеку, така што не очекува една долга агонија во кампања што ќе трае 6 месеци. Веројатно, Џело, дали и партиите на албанците почна иста ваква кампања среди со граѓани? Ја забележав, мислам, минатата недела цело раководство на ДУИ се построи во Чаир да одбележи започнување на изградба на спортска сала во основно училиште. Значи тоа ако не е кампања. Мало зароснување, што нели се да сме и ВМРО почнаа нешто порано од одредување на датумот за новите предвремени избори. Така што како се одреди датумот, има интензивирање на активностите на политичките партии на албанците. Се користат разните настани или агенди партиски за да се направат тие средби со граѓани кои личат повеќе на предизборна кампања отколку се околу на обични средби. Истите се покриваат од медиуми, се известува за нив и се создава таа атмосфера дека сме на праг на изборите, значи после еден месец како да имаме утре, избори, да, а не после 6 месеци. Значи, има таа развиженост и кај условно кажано етнички албански блок. Партиите се доекипираат, партиите се поактивни во самите социјални мрежи, преку нивните подржувачи, тролови, како се викаат, интернет војници, кои сега ги критикуваат луѓето што размислуваат поинако од нивната партија. Така што таа развиженост се приметува. Тоа што каква е реториката таму? Дали е она што го слушаме? Па истата. Значи скоро истата реторика, значи има имали промени има таму? Има дебата, има и нели отпорано тоа е, значи користење на присушкуваните материјали се уште продолжува кај албанскиот блок за да се дискредитира противникот. Се објавуваат и приватни разговори, се објавуваат и снимки за политичките противници. Така што таа кампања, прерана кампања, станува валкана уште сега. Тоа што мене ме загрижува е фактот дека ако уште сега имаме средби, ако уште сега почна кампањата на валкан начин, јас мислам дека после 6 месеци ќе има контраефект. Нема да ги мотивира повеќе луѓето да излезат на гласање, нема да биде таа излезност која што ја имавме 2016 година 67%, ако не се лажам. Кога таа ќе биде многу, многу помала. Така што не знам зошто партиите и што каква стратегија имаат за 6 месеци како таа кампања да се одвива. Значи, ако за еден месец, значи државата не е голема, за еден месец може целата држава да се помине со средби со граѓани,
што ќе прават вториот, третиот, четвртиот или петиот, пак ќе се вратат на истите места. Значи тоа е малку чудно што од сега на интензивен начин почна кампањата за избори кои ќе фактички се одржат после 6 месеци. Се согласувате ли дека ќе има контраефект во ваканата кампања или напротив, ќе може да анимира? Мене ми пречи, знаете, ова помирување на некој начин, дека тоа е кампања, тоа треба да се очекува, нивото е тоа, тоа се медиумите, тоа треба да се очекува, тоа е нивото. Не е тоа нивото, не треба да биде тоа нивото. Дури да е прифатливо светски како тренд, не може тоа да биде нивото, затоа што тоа не е она што на граѓаните им треба. Сакаме да слушнеме конструктивни дебати, сакаме да слушнеме студир на концепти, на проекти, на идеи, различни визии за тоа како одредени чекори треба да се направат. Навистина не ни интересираат приватните разговори, не ни интересираат навистина мислењата лични на лидерите еден за друг, не ни интересира вокабуларот дали има на тоа ниво. Нека пораснат. Значи едноставно нам не може да се помириме дека тоа не е нивото. Ние мора да инсистираме на повеќе. Затоа што тоа помирување не само што ќе не остави нова статус, ќе не води назад. Значи ние од ден на ден во политичката сфера, во сите други сфери мора да растеме. Сакаме да слушнеме концепти. Па Белкин после 30 години препукување и ако го видите, значи еве било кој од нас новинарите да ни ги отворите поштенските сандачиња на интернет, нас преку ден ни стигаат по 5-6 пресконференции и нивни меѓусебни соопштенија на вистина бедни. Не само по јазикот, по суштина и по содржина. И ние не можеме да речеме дека тоа е нивото. Мене тоа ми пречи. Ако ќе станеме Шведска, веројатно нема да биде тоа нивото. Сања, значи, мислам дека кај нас проблемот е што партиите секој избори ги доживуваат како живот или смрт. Значи, кај нас избори е травма за цело општество. А и што граѓаните ќе се травматизираат, туку економијата запира. Значи, едноставно, јас со тие што имам контакт, луѓе од бизнисот, значи, едноставно викаат, не е нит време за инвестиции, голема неизвестност, не знаеме што ќе биде, дали ќе се формира после брзо влада, дали пак ќе почне некоја криза, знаеме претходниот пак. Да, некаде значи, имаме криза да... 6 месеци, па ни се случи 20 април. Ако завршат во април, до мај, до јуни, значи половина година 2020, ние практично ќе ни биде во избори и ќе имаме статуство. Окей, се критиките, сакам да речам, тоа си е нормална работа, ама... Но дали со валкана кампања, како што тоа си е работа на пиар експертите, тоа секаде го има. Значи, не може да нема црна кампања. Че дое време и за позитивна кампања. Мене ми е да, познато дека партиите сосема се свесни дека не може само врз основа на црна кампања да добијат избори. Црната кампања е да, да ги обесхрабриш противниците, а не да ги натераш да гласаат за тебе. Тоа е секогаш така. Значи нема ти со критика. Тоа е преседанот, што е прирано почнува во Канада. Па тоа е проблем до динамиката и пак ќе се вратиме на тоа на почетокот. Мене до ден денешен не ми е јасно зошто двете партии се согласија да има избори дури по 6 месеци. Ако и двете партии тврдеа дека се за брзи избори, очигледно ни двете партии не биле за брзи избори. И сега тоа сето ќе падне на грбот на граѓаните пак. Требаше да има, ако веќе беа искрени во муабетот дека се за брзи избори едните и другите, да се договорат избори да има најбрзо што може, за да се стави крај на таа агонија. Сега немаме друг избор. Може би се свесни за апатијата која спомнувате кај граѓаните, па вака ги да, јас мислам, нели, не можам да тврдам, ама мислам дека она што ќе го зборуваат сега политичарите во ова кампања, нема директно многу да влијае врз она што ќе го мислат луѓето. Мислам дека луѓето се определуваат врз една кумулирана меморија во себе за тоа што правеле и едниот и другиот политички блок во изминатиот период. Мислам дека учи сепак гласачкото тело, кумулира знаење, кумулира информации и не верувам дека содржината на она што се зборува во кампањата многу ќе влијае врз мислењето на луѓето, бидејќи со многу голема скепса сега се слуша тоа што го говорат политичарите. Нели? И како луѓето ќе се определат, тоа зависи значи од многу фактори, не зависи само од она што ќе го слушнам ја сега од политичарот, многу зависи од моите претходни и политички определи и мојот социоекономски статус и ни за други нели карактеристики, тоа е многу познато, тоа не е нова работа. Но факт е она што нели го рековте дека ние сме навистина презаситени од толку многу избори, од толку многу политичка реторика, од толку малку реални промени во живеењето, од ситуацијата во која се наоѓаме нели долго време, земја се наоѓа во една ситуација на лимбо, на меѓусостојба, на нерешени
проблеми и пак доминантното нешто што ќе ги мотивира луѓето да кажат дали ќе гласат за или против еден политички блок, веројатно ќе биде нивната индивидуална состојба, определба да гласаат за оној кој што помало зло би направил или ќе се надеваат дека ќе се врати некоја нивна. За помалото зло, како што видиме. Нивна. Јас мислам дека и гласачите некако се плашат од избори. Може би новинарите се среќни за изборите или може и политичарите кои имаат надежда дека ќе победат на тие избори. Јас имам чувство дека граѓаните се плашат од причина што и год се спомна партиите ги сваќат изборите на живот или смрт. Таа партија што победува има се, таа што губи нема ништо. И кога на тоа ниво ги свериме изборите, кога пред изборите ние знаеме како се интимидираат или се прават закани или се кон администрацијата, кон вработените, кон компаниите, кон сите кригови во обществото да се гласа за одредена партија, претежно за партијата која е на власт, зашто ги има тие механизми, тогаш нормално е да граѓаните се уморни од изборите, зашто во секој нормални демократски земји изборите се славење за демократијата, изборите се ден кога целата власт се враќа кај гласачот, кај граѓанинот. И изборите се можно да се изразат, зашто немат сите можно да се изразат, иако сега имаат сите профили по социјалните медиуми, но да влијаат со нивното мислење во конкретните текови во државата. Значи, тоа треба да биде славење за граѓаните. Ама, причина што, изборите се... Пречести. Пречести и изборите се така сведени на живот или смрт за политичките партии, се сочуваат таквите притисоци, кои потоа генерираат и страф и одбивност од изборите. А за крај прашање за сите, дали очекувате во оваа долга и измачувачка изборна кампања, да се продлабочат поделбите кои може да кажеме некое време и стагнира чекајќи го овој датум за преговори, поделбите меѓу граѓаните кои беа истакнати, може би. Устање воопшто не се согласува. Период и дали тоа ќе се врти околу преспанскиот договор и некои може би емоции што беа потиснати. Не можам да се согласам дека стагнирали, тоа е моето големо прашање, не е да, големо разочарување затоа што токму за стратешки државен интерес 30 години на кои што работи оваа држава, не само држава, значи ние сме вложиле време, пари, луѓе како ресурс, значи ние себе си, ние тука не успеавме да се обединиме и да се издигнеме како општество на таа поларизација. Кога се работи токму за датумот за преговори, НАТО членството и останатите стратешки интереси, се разбира дека не може 100% поддршка да има за тие прашања, меѓутоа сите анкети покажуваат дека тие два процеси имаат мнозинство како поддршка од страна на граѓаните. Ако политичките лидери тука не умеа да се издигнат над своите ефтини и ниски политички страсти, тогаш во предизборна кампања кога се работи за столче, за фотеља, за власт, апсолутно очекувам поларизацијата да биде зголемена. Јас мислам дека поделбите во самото гласачко тело се одамна веќе длабоки. Не верувам дека дополнително некое продлабочување ќе се случува. Мене ми се чини дека се појавува едно нов вид на поделба. Нов вид. Мислам, не е нов, но повидлив е тој вид на поделба. Поделба меѓу политичките партии од една страна и граѓаните од друга страна. Оти гледаме дека политичките партии наоѓаат многу добро начин да го заштитат тој свој групен, да речам, политички интерес. Тоа го видовме преку примерот на минатата година на усвојувањето на измените на изборниот законик, кога се договорија како да се користат средствата од буџетот за изборна кампања. Сега значи, се договорија за изборите, другите, а исто да, така, тука имаме со законот за финансирање на партиите, значи, и законот за државни службеници, каде што државните службеници значи, се пати што е со конфликт така натаму. Мислам, ништо ново нели нема да кажам, толку политизирано општество, значи во кое политичките партии ако не се договорат за нешто нема да помине во законите, нема да бидат избрани тие луѓе на позиции во институциите, доаѓаат луѓе единствено
ако се политички лојални, значи, а не ако се стручни или ако се неутрални, значи, нема дилема. Јас не гледам дека интересот на граѓаните, иако постојано име во уста на политичките партии, нели интересот на граѓаните, не гледам дека го штитат. Значи, да, мислам дека граѓаните... Да, но се во нивниот партиски интерес, колку го одржуваат и неговаат. Гоце, ке има ли подолби подлабоки, поинакви... Тоа е во... иманентно е за демократијата. Дали... Нормално за тоа е демократија, за тоа е плурализм. Не, мислам дека за среќа, мислам дека тоа го наминавме. Мислам дека добар потек беше тоа што кај председателот се договори, се согласија сите политички лидери дека за евроинтеграциите нема никаква алтернатива и дека остануваме на тој пат. Дури мислам дека нема ни преспанскиот договор да биде доминатна тема. Но немаше логика многу да кажат дека избори се организираат за да изберат граѓаните по кој пат ќе продолжи државата, а имавме после дека се согласија дека продолжува по европскиот пат. Мислам едноставно да, мора и делата малку мора едноставно после ваков голем настан, како што беше овај самит, каде што очекувањата беа огромни. Кога ти се случува таков исход, едноставно е природно да застанеш, да се погледнеш во гледало, да видиш што мислат луѓето за тоа и да продолжиш како држава понатаму. Јас мислам дека дебатата што треба да дојде, а ќе дојде веројатно после избори, ќе биде клучната дебата, што ние ќе правиме во однос на Европската унија, кога очигледно ни кажуваат за брзо не планираме да ве примиме. Тоа за брзо, кога велам, мислам дека наредни 20-30 години ние веројатно немаме никакви изгледи да станеме членка на Европа. Ние треба да седнеме како општество, да седнеме и да се договориме што ние ќе правиме во овие 30 години. Ние покажавме дека самите немаме капацитет, ако некој не ни седи над глава и да ни кажува прави ова, и ни седи и ни вика прави ова, прави она, па ние не правиме, а замислете пак ова и нема кој да ви седи над глава и кој да ви кажува што треба да правите. Ние само очи ќе се извадиме меѓу себе. Мислам дека е добро што преспанскиот договор нема да биде во фокусот. Мислам дека генерално линијата ќе оди на напади зошто не добивме датум. Сега да, опозицијата ќе обвинува власта, да, дека ради реформите, овие ќе велат не ради реформите, ради внатрешните состојби во унијата, ама нема да биде поделбата на патриоти и предавници какви што имавме во минатото, во блиското минато. Мислам дека таа фаза е надмината и инаку сега нормално кај граѓаните поделени се. Сега се делат северџани биле едните, не знам други биле европејци, го има тоа, го има и на социјалните мрежи, тоа нема бегање од тоа. Ама мислам дека нема да биде проблем и мислам дека на тој план закрепнува националното ткиво. Мислам дека пред неколку години беше посериозна работата. Добро, имаме некаков напредок. После се што кажавме дело. Мислам дека без тој антагонизам и нема мотив кај обичниот гласач за да излезе и да се ангажира за самата партија и самите избори. Па не е ли проблем да се ангажира, извинете, Джелов, за партијата? Не е ли граѓанинот, како политичка единка, треба да се ангажира со собствената иднина, ако веќе велите дека изборите се празник на демократијата? Да, но, дали јас излегувам да гласам за мене, да ми биде подобро или за мојата партија да дојде на власт? Кај нас, првествено, партиите се... таргет имаат нивното членство. Клиентелизмот, повторно. Па може и така да се каже. Тие не ни сметаат на гласовите кои се, речеме, или неутрални, не се партиски поврзани, или имаат некој вид апатија за целокупната политичка ситуација. Ама тие растат процентуално на сите анкети? Тоа, тие се доминираат, значи, ако ги гледате анкетите, најмногу се тие што немаат излеза за да неопределените. Да. Но постоечките партии немаат капацитет политички да ги мотивираат истите, па така што тие би биле сречни, тие немотивираните да останат како такви и да останат дома, така што нивите мобилизираат нивното членство да решава кој ќе одлучат иднината. Затоа викам дека нивниот таргет се нивното членство. И за да го мотивираат тоа членство, тие мора да создадат ситуација на антагонизам, поларизација, па препокување и така натаму, но проблемот е што оваа атмосфера предизборна, која нормална е да биде предизборна, не е предвремена. Фактички имаме 6 месеци, а до тој период ние можеме мислам, ние политичарите можат да спроведуваат многу реформи кои што се барани од страна на Европската унија. Не, од 3 јануари ќе имаме техничка влада. Може да се реформира, може да се тргне од изборниот законник. Зошто ние да немаме нов изборен законник, зошто да имаме нов изборен модел,
Зато што може би некој ќе ги мотивира немотивираните. Е па, например. Е па тоа, да. Тоа е причина. Најавија преговори за тоа, па ќе видиме. Тука е крајот на вечерашната топ тема. Ви благодарам за учеството. Останете на Телма, имајте убава вечер.